Арсовски некако во сенка на случувањата актуелни со законот за јазици, следната недела во посета на Скопје доаѓа Никос Кодзијас, шефот на грчката дипломатија, според најавите со голем тим советници и новинари. Сметате ли дека тоа ќе биде пред се една голема и символична посета или суштински преговори? Мислам дека ќе има помалку од двете. Прво, точно е дека по прв пат после најмалку една деценија следува на Скопскиот аеродром висок шеф на дипломатијата на Грција и таа посета во символичка смисла значи многу. Подигањето на преговорите на ниво на министри за надворешни работи, а со повремено вклучување на премиерите, истовремено и значи дека ќе има и некакви суштински разговори, а и големината на делегацијата мислам дека е составена од две работи. Прво, символично се покажа дека односите се подобрени доволно за да може да дојде голема и помпезна делегација, а второ, затоа што мислам дека ќе има некакви разговори околу името во текот на неговата посета. Кијатина и Скопје уверуваат дека сакаат фер и достоинствено решение за двете страни, меѓутоа не отстапуваат од црвените линии од аспект на уставните измени во најголем дел. Дали во оваа ситуација е можен компромис? Видете, јас мислам дека процесот оди во вистински правец. Мислам дека се подобруваат вкупните односи помеѓу Скопје и Атина. Мислам дека преговорите се доближуваат до некаков пресек на можните решенија. Мојата скепса е околу тоа дали можеме да го постигнеме тој договор во времето кое не е дадено на располагање. Така што јас мислам дека кога би имале две години на располагање, скоро би бил сигурен дека би можеле да дојдеме до некакво решение кое и јавноста во Грција и во Македонија би го прифатиле на некаков достоинствен начин, но би било условно речено и победа за двете дипломати. Меѓутоа, бидејќи сме притиснати со некои рокови кои дури не се ни јуни и јули, туку се пократки, бидејќи агендата треба да се подготви, не знам дали во тоа време можеме да изработиме некакво достоинствено решение кое двете страни би го прифатиле. Кога сме кај роковите, можеме ли да се надеваме на најоптимистичкото сценарио решавање на спорот за името до јуни, со оглед дека интензитетот на преговорите продолжуваат веќе неколку дена по посетата на Кодзијас, најавена е средба во Виена со посредство на медиаторот Нимиц? Видете, јас мислам дека ние можеме да се надеваме на некаков прелиминарен пакет до јуни. Некаков драфт во кој ќе се договориме што би се имплементирало. Меѓутоа, имплементацијата, особено ако вклучува уставни промени, без оглед дали тие ја тангираат домашната или меѓународната употреба на името, мислам дека тоа ќе, имплементацијата ќе потрае некое време. Ети не верувам дека може да се постигне и договор и да се имплементира истиот, имајќи ја предвид тензичната политичка ситуација во Скопје, до јуни. Така што мислам дека најмногу на која може да се надеваме до јуни е некаква заеднички прифатлива платформа, која дали ќе биде ратификувана како меѓународен договор или ќе биде джентлменски договор помеѓу двете дипломати останува да видиме.